Темата на годинешново издание на 32-то Скоморахи е Дионизија сега. И сите како заклучок дојдовме и идеја да се вратиме кон култот на Дионис, да биде Скоморахи во кој сите ќе одлепиме и ќе полудиме и секој ќе може да се искаже и да се дружиме многу. И ги повикувам сите кои ќе го видат ова да дојдат да гледаат претстави, да се дружиме после претставите. Убавината на една од многуте убавини на овој фестивал е тоа што се создаваат контакти кои траат цел живот и навистина мислам дека е прекрасно чувството да се доживее и да се осети како е да се биде дел од овој фестивал. Школската година за мене, односно семестарот, почнува после Скоморахи. До тогаш сите сме во еуфорија за Скоморахи и за тоа што ќе се случува. Оваа година темата е Дионизија сега и е баш доста добра, интересна тема. Претставата која што имаме ние, со која што всушност го отвараме овогодинешното издание на Скоморахи, мислам дека потполно се вклопува, затоа што баш оваа претстава ја работевме за да откачиме секој од нас да покаже нешто кое што не е секојдневно, кое што не го гледаме во такво издание, секој еден од нас. И мислам дека тоа и го постигнавме, затоа што ова Крал Иби е една баш луда претстава, нешто несекојдневно, колективно, заедничко, едно тотално лудило. Па, ние многу уживавме уште во процесот кога ја правевме претставата и мислам дека секој пат кога играме, задоволството е се поголемо и поголемо и се повеќе откачуваме и откачуваме и мислам дека ова е вистински и прав избор за како претстава за отварање на овогодинешниот фестивал. Баравме со колегите текстови, професорките ни го предложија овој текст. На сите ни се засвиѓа од старт. Така што, мислам, убав современ коментар дава на денешницата. Многу сме возбудени. Прв пат играме на толкава сцена и се надеваме дека се ќе биде добро. Имаме сите многу добар адреналин во нас, што не држи и едвај чекаме да играме во петок и да ја пренесеме убавата енергија на публиката. Па, чувството, јас би рекла дека е многу убаво. Ние сме четврта година сега и мислам дека за отварање на Скоморахи сонува секоја класа. Сите едвај чекаме да дојде нашиот ред и еве годинава ние сме тие кои што треба да го отвориме Скоморахи. Преубаво е чувството затоа што отварањето е во Драмски театар. Прв пат ние заедно сите како класа ќе играме на таа голема сцена во театарот. Така да баш е убаво што со оваа претстава го отвараме Скоморахи. 32-то издание на Скоморахи се отвара со претставата Крал Иби од класата на професорката Сузана Киранџиска и професорката Кристина Леловац. И дојдете ни да уживаме заедно и да се